Кога отвориме YouTube, видеата кои што се на почетната страница знаат самите да почнат да се емитуваат. Е сега, за да го заприме тоа, треба да одиме во Settings, кај што ни е профилното сличе од нашиот профил, и одиме во AutoPlay. Одиме во AutoPlay on Home, и имаме три опции. Always On, тоа ни е сакогаш да биде вклучено, Wi-Fi Only, да се вклучуваат на Wi-Fi, или Off. Е, нас не треба Off, пошто сакаме да го исклучиме.